и дори сум жив, ќе ги ценам. Во последно време секој слободен момент го користам во Крушево со старите пријатели. Тоа многу ме спушта на земја. Значи, еве, денес се враќам од Крушево со повреда од одбојка на коленото, заради тоа што со клубот мој, да, Синалко во Крушево, кој е тазе стекнат и оформен, играме во втора лига и ја освоивме првата победа, ама на тренингот пред утакмицата јас паднав, сите тие паѓања нормални заедно со друштвото, играње на заеднички мрежни игри по интернет кафиња, сето тоа ме спушта на земја со старите пријатели, а кругот на пријатели не ми е мал. Имам многу пријатели во Крушево и се трудам колку што можам да ги негувам.